во првиот дневник на регионалната телевизија У2 ке гледате. Поставен завршниот слој од гумената подлога на спортското игралиште при основното училиште Свети Климент Охридски. Миноске, ВМРО ДПМН е за раст на платите и пензиите, СДСМ за нивно кратење. Управниот суд заврши со разгледувањето на тужбите од партиите поднесени по одлуките на ДИК. Светот во еден ден се соочи со три терористички напади. Во рок од 3 часа се случи атентат врз рускиот амбасадор во Анкара. Камион усмрти 12-тмина на Божикниот пазар во Берлин, а во Цирих тројца се повредени во престрелка во исламскиот центар. Регионалната телевизија телеканал А1 со седиште во Струмица во вчерашниот информативен блок информираше за уцени и закани. Се поплочуваат тротуарите на улицата Никола Карев во урбаната заедница Билјанини извори. 95 дипломирани студенти од прв циклус и 6 дипломирани студенти од втор циклус ги добија своите дипломи на денешната свеченост во просториите на ФТУ. Во очи на одбележувањето на денот на наставата на турски јазик 21 декември, ни за активности и во Охрид. Одва денеска во основното училиште Братство и Единство. Цели семејства и колективи заразени со конјуктивит. Крводарителска акција на ФТУ, последна за оваа година. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска, а ние започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Поставен завршниот слој од гумената подлога на игралиштето во основното училиште Свети Климент Охридски. Цели семејства и колективи заразени со конјуктивит. Светот во еден ден се соочи со три терористички напади. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во првиот дневник во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Обновата на игралиштето при основното училиште Свети Климент Охридски влегува во завршна фаза. Веќе е поставен завршниот слој од гумената подлога што ќе овозможи спортување во секакви временски прилики, а наскоро ќе биде поставено и ново осветлување. Поставен завршниот слој од гумената подлога на спортското игралиште при основното училиште Свети Климент Охридски. Следно останува бележењето на теренот и поставување на спортската опрема, пошто ќе следи ставање во употреба. Ние како училиште сме особено горди и радосни што игралиштето при основното училиште Свети Климент Охридски ќе има едно најсовремените игралишта, а исто така голем бенефит ќе имаат сите ученици од најмалите, значи од прво деленчината до деветто деленчината, каде што часовите по физичко и здравствено образование ќе може да ги реализираат на едно современо спортско надворешно игралиште, а и сигурно останатите нивни активности и слободното време. Покрај за учениците и самите мештани, значи и целото население од градот Охрид, мислам дека ќе играат на ова игралиште, а ние како училиште ќе се потрудиме да станеме и еден центар на сите спортски настани и случувања од регионален, државен па и меѓународен карактер. Изградбата на ова повеќенаменско игралиште според градоначалникот Никола Бакрачевски е израз на барањата на жителите од оваа урбана заедница. Со поставување на гумена подлога што ќе представува можеби едно од најдобрите повеќенаменски спортски игралишта во градот Охрид, со поставување на ова современа гумена подлога која што ќе овозможи играње, односно занимавање со спортски активности во сите временски услови. Во последната фаза, значи, ќе биде заменето и осветлувањето, ќе може да се игра во ноќни услови, така да се надеваме дека за
не повеќе од 10-тина дена веќе ќе можат жителите на урбаната заедница Варош да го користат ова игралиште на општо задоволство на сите, се разбира, граѓани на Охрид, не само на граѓаните на урбаната заедница Варош. Градоначалникот истакна дека бенефит од изградбата на игралиштето ќе имаат како учениците, така и локалното население. ВМРО ДПМН и коалицијата се за раст на платите, на пензиите, на капитални инвестиции, за економски политики кои ќе придвижат економијата напред, кои ќе обезбедат економски раст и ќе креираат нови работни места, додека ДСМ е за рестриктивна економска политика. Истакна Кирил Миновски, министер за финансии и член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, денеска на пресконференција во партиското седиште. Миновски на денешната пресконференција потенцираше дека благодарение на политиката на ВМРО ДПМН, стапката на невработеност е на историски најниско ниво 23,4%. Кога тие беа на власт, ги скратија пензиите за 8%. Ниту еднаш не ги покачија, а ги скратија за 8%. Пензиите ги исплаќаа на рати во три групи во месецот. Пензиите постојано доцнеа. 200.000 граѓани беа избркани на улица и останаа без работно место, што значи дека 200.000 семејства беа оставени да живеат во сиромаштија и без средства за екзистенција. Стапката на невработеност изнесуваше рекордни 38% во светски размери. Благодарение на политиките и мерките кои ги превземаше владата предводена од ВМРО ДПМН, потоа беа искрирани нови 160.000 работни места и стапката на невработеност е сведена на историски најниски 23,4%. Мнозинството на граѓани се одлучи за нови работни места, а не за затварање на постоечките, реваншизам и бркање од работа. Им благодариме за довербата што ни ја дадоа и како што ветивме, ќе продолжиме со политиките и мерките на отварање на нови 70.000 работни места. Новата влада, предводена од ВМРО ДПМН, ја зголеми просечната пензија за 70%, а најниската пензија за дури 90%. За разлика од СДСМ, ние нема да ги кратиме пензиите, туку како што ветивме во следните 4 години, ќе ги зголемиме дополнително за 10,25%. Управниот суд заврши со разгледувањето на тужбите од партиите поднесени по одлуките на ДИК. Во 12 часот ДИК одржа јавна седница на која на дневен ред беше тужбата поднесена од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН против решението на ДИК со кое се поништува гласањето на едно избирачко место во Гостивар. Предпладнево Управниот суд ги разгледуваше и двете преостанати тужби од СДСМ. Одлуките за првите две што беа разгледувани синоќа ќе бидат соопштени најдоцна денеска до 19 часот. Управниот суд денеска ги разгледа преостанатите две тужби поднесени од коалицијата предводена од СДСМ и една од ВМРО ДПМН. За првата тужба на СДСМ, Советот од судии го сочинува Лјулзим Салиу, председател, и Нада Иванова, Едита Насковска, Снежана Трповска и Истет Амет, членови. Во 12 часот беа закажани две седници за една тужба на СДСМ и една на ВМРО ДПМН. Советот на судии што ја разгледа тужбата на СДСМ беше во состав Мустафа Шахини, председател, и Даниела Антовска, Димитрула Апостоловска, Билјана Никодиновска Петровска и Габриела Михајловска, членови. Тужбата на ВМРО ДПМН ја разгледа Советот на судии со кој председаваше Есма Алибашич Јонус, а членови беа Розалија Кочковска, Ана Герасимовска, Тања Терзиева и Елмедине Асани. Управниот суд синоќа ја заврши расправата по две тужби поднесени од коалицијата предводена од СДСМ за решенијата на Државната изборна комисија за приговорите за предвремените парламентарни избори на 11 декември. Одлуките по тужбите Управниот суд треба да ги донесе најдоцна 24 часа по расправата по нив и да ги објави на неговата веб страница. Одлуките на Управниот суд се конечни. Убиството на рускиот амбасадор во Турција го потресе светот. За последните случувања во Турција зборуваме со професорот на Факултетот за безбедност Златко Кесковски. Прво би рекол дека имаат голем пропуст на безбедностните служби на Турција.
И тоа е очигледно од она кој што во овој момент имаме на располагање како информација, атентаторот е припадник на безбедносните служби на Турција и безбедноста на секој дипломат кој што е под било каква закана, а се разбира дека Турција, во Турција, руската амбасада и амбасадорот е под закана, бидејќи сите случувања, земајки ги нанапред, наназад, и во односите на Турција и Русија, а и во моменталната состојба во Сирија, секако дека рускиот амбасадор е мета и на терористички групации, и на поединци кои што би се осмелиле да направат било каков акт сличен на овој. По мене, според мене, мислам дека ова треба да изолиран случај, односно индивидуален акт на еден човек кој што за жал е припадник на безбедносните служби, меѓутоа во секој случај е исламски радикал кој што можеме да го утврдиме според неговите извици после извршениот чин. Причините сметам дека атентатот нема да влијае многу врз односите помеѓу овие две држави, иако има пропусти на безбедносните служби, бидејќи не сметам дека Турција како држава е инволвирана во целиот случај. Меѓутоа, во секој случај можеме да ги трагаме по причините на еден ваков случај, земајки во обзир дека извршителот е припадник на безбедносните служби. Она кој што се случува со Турција во последните неколку години е комплетно диаметрално спротивна политика на Ердоган визави стандардите и принципите врз кои што лежеше турската држава, односно турската Турција. Еден од факторите кои што влијаат е десекуларизација на државата, односно она кое што и НАТО како стандарди го имаше поставено и секако дека во очуваше целиот овој период околу случувањата во Турција. И по светските аналитичари се смета дека овој акт е чин на десекуларизација на државата, односно на припадниците на безбедносните служби. Турција во последниот период стапи со исламизација, односно влезна на верските овај заедници во рамките на безбедносните служби, што секако е недозволено според многу меѓународни стандарди. Председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов упати телеграма со сочувство до рускиот председател Владимир Путин по повод атентатот врз амбасадорот на Руската Федерација во Турција Андреј Карлов, како и телеграма со сочувство до председателот на Сојузна Република Германија Јоахим Гаук по повод терористичкиот напад во Берлин. Со шокираност и сочувство на огорченост ја примив веста за атентатот врз амбасадорот на Руската Федерација во Република Турција Андреј Карлов. Ова зверско убиство е напад против сите правила и принципи на меѓународните односи. Во овие тажни моменти за вас, за граѓаните на вашата земја и за семејството на амбасадорот Карлов, дозволете ми, од името на граѓаните на Република Македонија и од моје лично име, да ви упатам изрази на длабоко сочувство, се вели во телеграмата од Иванов до Путин. Во телеграмата до германскиот председател Гаук, Иванов изразува жалење за грозоморниот напад и стравичните сцени на Божичниот пазар на плоштадот Брајнштајн во германската престолнина Берлин. Длабоко жалам за секој изгубен живот во овој терористички напад кој најсилно го осудувам. Во овој празничен период, кога треба да го бараме најдоброто кај луѓето, особено е тешко што мораме да се соочиме со најлошата страна на човештвото. Со ваквиот злосторнички чин, само се потврдува необходноста од тесна соработка за справување со тероризмот како најголемото зло кое што не демне сите и кое што не познава и не признава граници. Во овие мигови на длабока тага за вас, за вашата држава и за пријателскиот германски народ, во своје лично име и во име на граѓаните на Република Македонија, упатувам изрази на најдлабоко сочувство.
Граѓаните на Република Македонија искрено жалат за овој трагичен настан и го осудуваат тој злошторнички чин. Во овие моменти, на споделена тага, но и на огромен гнев кон злото кој што причинува ненадоместливи загуби, ве молам, изразите на најдлабоко сочувство да ги пренесете до семејствата на настраданите, наведува председателот Иванов во телеграмата до ГАУК. Регионалната телевизија Телеканал А1 со седиште во Струмица во вчерашниот информативен блок информираше за уцени и закани кои стигнувале на адреса на телевизијата како правен субјект, но и на адреса на дел од вработените. Во продолжение ви го пренесуваме ставот на колегите од Телеканал А1 во врска со овој немил настан. Уште со почетокот на работата на телеканала А1, како вработени се соочивме со омаловажување од страна на правни субјекти и неформални групи, кои немаат храброст да зборуваат лично и јавно, туку наоѓаат различни начини да извршат притисок со тенденција да влијаат врз уредувачката политика преку закани и уцена. Оваа тенденција посебно се интензивираше во текот на политичката криза во Република Македонија, а посебно во последните неколку месеци кога секојдневно пристигнуваат закани за физичка ликвидација на вработените, затворање и нанесување директна штета на имотот и нормалното работење на ДОЕЛ-ТРД телеканал А1 Струмица. Можеме да ги занемариме физичките закани упатени кон нас лично или како новинарски тим, бидејќи секој новинар треба да биде подготвен на негодување полно со нечии емоции, но не можеме да ги игнорираме и нападите кон телевизијата како правен субјект. Имено телеканал А1 работи согласно Уставот на Република Македонија и законските норми и согласно сите правилници на Агенцијата за медиуми. Легално ја имаме добиено лиценцата за работа и како и секој правен субјект се трудиме да понудиме квалитет и програма на медиумскиот пазар. Согласно сите извештаи од сите релевантни институции и субјекти на соработка, немаме никаква забелешка за нашето работење и подготвени сме да прифатиме и добронамерни совети. Но ги уверуваме нашите гледачи, независно од тоа каков став имаат кон нашата уредувачка политика, дека таа нема да се смени. И од нашиот начин на работење нема да се откажеме без разлика на сите притисоци, закани и без разлика на тоа колку отежнувачки околности за работа имаме. Ваквите закани уредно ги пријавивме во полиција, а во наредните денови ќе бидат известени и политичките партии и одредени дипломатско-конзуларни представништва на странски држави во Република Македонија. Во тек се градежните активности за поплочување на тротоарите на улицата Никола Карев во урбаната заедница Билјанини Извори. Како што информира градоначалникот Никола Бакрачевски, ќе се уредуваат и тротоарите на останатите улици во оваа урбана заедница, меѓу другото и тротоарите на булеварот Туристичка. Јавното предпријатие Нискоградба изведува градежни активности на улицата Никола Карев од музичкото училиште Методи Патчев до крстосницата со булеварот Асном. Се поплочува тротоар со бекатонска подлога во должина од 700 до 1400 метри квадратни. Никола Каречко до сега не се издадени. И по наредниот период, на Нискоградба ќе се уреди сите дедове тротоарот. И влезното туристичкото на Никола Каречко ќе се уреди тротоарот. Како што најави градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, на средба со жителите од урбаната заедница Билјанини Извори, ќе се работи на изградба и поплочување на тротоарите и во останатите делови во ова, но и во другите урбани заедници. Тоа е така ред, значи во предизиската Билјанини Извори, па се до минимаркет, од едната страна. Едната страна е добра, другата страна е лоша. Она ке што го градиме е музичкото училище страната. Јас се надевам дека во втората половина, дај Боже да и првата половина, јас песимистичка прогноза да, во втората половина 2017 година ќе имаме можност да ја завршиме таа страна на тротоарите. Изведбата на тротоарите ќе придонесе за зголемување на безбедноста на движење на пешаците и подигнување на квалитетот на живеење на граѓаните. 95 дипломирани студенти од прв циклус и 6 дипломирани студенти од втор циклус ги добија своите дипломи на денешната свеченост во просториите на ФТУ. После промоцијата на дипломите имаше и заедничко фотографирање со дипломираните менаџери.
свечено доделени дипломите на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид. Цветко Андреевски, декан на ФТУ, истакна дека во текот на една година нивниот факултет одржува две промоции на дипломи. Едната промоција се одржува во месец мај, а другата во декември, поврзана со датумот на Свети Климент, патронот на градот. На ова промоција имаме 95 дипломирани студенти од прв циклус и 6 дипломирани студенти на втор циклус. Навистина е многу свечен момент, секое доделување на дипломи, така очекувам и денес. После промоцијата на дипломите, ќе имаме заедничко фотографирање со дипломираните менеджери. Деканот Андреевски вели дека имаат намалување на бројот на дипломирани студенти, исто како намалувањето на бројот на запишани студенти. Меѓутоа, тоа намалување не е драстично. Па, веројатно, поголем број на причини се во прашање, поголемата понуда на високообразовни институции, помалиот број на средношколци кои што го завршуваат образованието, помалиот број на матуранти. Делот матурантите заминуваат и во странство на студирање, каде што имаат добри можности и пристап до стипендии за студирање во странство, и кога сето тоа ќе се земе во предвид, ја имаме оваа ситуација што е. Андреевски додава дека најдобриот студент е со просек 9,91, но и дека голем број од студентите имаат просек над 9. Во очи на одбележувањето на денот на наставата на турски јазик 21 декември низа активности и во Охрид. Денеска во основното училиште Братство единство прослава. Екипата на регионалната телевизија О2 е во ова основно училиште. Колешката Јасна Стојановска ќе не каже како се одбележува овој ден во Охрид. Јасна, доколку се слушаме повеле. Кириќе! 21 декември, ден на наставата на турски јазик. По тој повод во основното училиште Братство единство се одржуваат низа активности со цел да се одбележи истиот. Со мене наставничката Фахрија Реджеп, која ќе ни каже нешто повеќе околу одбележувањето и нивните активности. Но наставничка, најпрво, што значи овој ден? 21 декември е денот кога започнало образованието на турски јазик во Република Македонија, значи по воениот период. Меѓутоа, и тоа во Скопје, училиштето, основање на училиштето Тефејс, односно. Овој ден се зеде, значи, традиционално го одбележуваме веќе 10 години, а пред 10 години, со одлука на владата, 21 декември, се прогласи како ден на наставата на турски јазик. Се одржуваат низа активности, денеска се одбележува денот во нашето училиште, со активности, значи со разни активности кои што ги подготвија децата заедно со своите наставници. А активностите по повод 21 декември, значи утрешниот ден, ќе продолжат утре со одржување на панел за наставата на турски јазик во Скопје, каде што ќе учествуваат сите наставници. Но активностите продолжуваат во текот на целата недела, така да за време на викендот, значи 24 и 25 декември, исто така ќе има панел и работни средби со наставниците од цела Република Македонија, наставници на турски наставен јазик, каде што ќе ги разминуваат искуствата и ќе се ги кажуваат проблемите со кои се соочуваме денеска во наставата. Така, веќе тече свечеността, колку дечина се вклучени во програмата и на какви кореографии играат? Значи, тоа се разни кореографии, рецитали, хорот од нашето училиште, соло пејачи, инструменти вклучени, па вклучени се скоро сите деца од оделенска настава, меѓутоа и од предметна настава се вклучени голем број на деца. Јас ви благодарам што бевте наш денешен соговорник во дневникот на регионалната ОДВА телевизија. Јас сам уште да напоменам дека од Министерството за труд и социјална политика соопштија дека 21 декември е неработен ден за граѓаните кои се припадници на турската зедница во Република Македонија, а исто така и од Министерството им го честитаат овој ден на припадниците на турската зедница во Македонија. Тоа би било се за ова вклучување од основното училиште Братство единство.
Изминатите месеци во затворените колективи во Охрид има се почеста појава на конјуктивит. Офтамолозите велат дека ова вирусно заболување се јавува во епидемиски размери на неколку години. Конјуктивитот се пренесува не само преку директен контакт со заболениот, туку и преку воздух. Цели семејства затворени колективи заболуваат од конјуктивит. Ова вирусно заболување во Охрид е присутно уште од пролетните месеци. Офтамолозите велат дека се поголем е бројот на заразени и оти конјуктивитите се јавуваат во епидемиска форма на неколку години. Иначе се работи за аденовирусни кератоконјуктивити, кои што имаат многу специфична клиничка слика, кои што траат 2 до 3 недели и што е многу карактеристично, се многу контагиозни. Значи, вирусни инфекции кои не се пренесуваат само со директен контакт, туку се пренесуваат и преку воздухот. И затоа имавме во тие затворени колективи, во детските градинки, во школите, имавме баш појава на поголема бројка на конјуктивити, а исто имавме и цели семејства, цели влезови, цели работни колективи, се во прилог на ова, дека се многу лесно префатливи. Карактеристично за конјуктивитот е појава на црвено око, на извонредна горелавост, на потекување на очните капаци. Во очното оделение на Обштата болница во Охрид се регистрирани неколку клинички слики со хеморагични форми, односно со хеморагии на белката на окото. Имавме неколку клинички слики, значи хеморагични форми со големи хеморагии на белката на окото. Имавме тие псеудомембранозни форми, каде што на по целата должина на горниот и долниот капак се појавуваат псеудомембрани, кои што на вистина вака се голем дискомфорт му даваат на пациентот. Клиничката слика трае 2-3 недели и лечењето трае 2-3 недели. Со оглед на тоа што се работи за вирусно заболување, превентива нема, но има определен хигиено-диететски режим кој што го препорачуваат лекарите. Колку што е можно заболениот да се изолира, а тој што става терапија на заболениот, треба да ги мие рацете со вода и сапун. Необходно да се користи и брисачи за една употреба, апелираат офтамолозите. Во текот на денешниот ден во просториите на Факултетот за туризам и угостителство се одржа 12-тата поред крводарителска акција, во која учество зедоа студенти и граѓани, а воедно ова е и последната акција за оваа година. Акција која се реализираше во соработка со Црвен крст Охрид и Факултетот за туризам и угостителство од Охрид беше спроведена во Факултетот денеска. Во дарувањето крв се вклучија студенти и граѓани. Во традиционалниот календар за крводарителски акции, последна за оваа година, е токму оваа акција која се случува денес во Факултетот за туризам и угостителство Охрид. Голема благодарност за студентите кои денес ја даруваат својата драгоцена течност и секако до менеджментот на факултетот кој несебично ни помагаат во сите наши активности, посебно за крводарителските акции. Колку единици мерки крв? До овај момент се дарувани 17 единици крв, меѓутоа очекуваме да ја надминиме очекуваната бројка. Дали само студентите даваат крв или има и... Имаме и повеќе кратни крводарители кои си го знаат како што самите велат редот и си доаѓаат на 3 месеци, така да оваа акција ја користат за крводарување. Која ова поред акција во календарска на 2016 година? 12-та поред. Ова акција за изминатата 2016 година е 12-та поред, воедно и последна акција за оваа година. Јас сум Зорица и студент сум на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид и овој пат ми е 6-ти, што дарувам крв. И апелирам до сите што се во здравствена состојба да даруваат исто. Од Црвениот крст најавуваат дека и следната година ќе продолжат со исто темпо и со организација на крводарителските акции и даваат апел до сите граѓани кои можат да даруваат крв. По
Почнувајќи од денес, во следните 10 дена македонската ракометна репрезентација ќе ја мине првата фаза од подготовките за светското првенство во Франција во Маврово. Селекторот Лино Червар со себе поведе 24 ракометари, а по нова година следуваат контролните надпревари против селекцијата на Босна и Херцеговина. Со состав што представува спој на искуство и младост и засилен стручен штаб, машката ракометна репрезентација на Македонија денеска ги започнува подготовките за настап на светското првенство во Франција. По предпланевниот собир во Скопје, националниот тим веднаш замина во Маврово, каде што ќе тренира до 30 декември. За престојната кампања Лино Червар покрај Илија Темелковски доби двајца нови соработници. Во целокупната работа ќе асистираат Пепи Манасков и Александар Јович. Колманите ќе бидат во фокусот на Петар Мисовски и Ице Соколевски. За физичката подготовка ќе бидат задолжени Кристијан Кајчевски и Иван Теосављевич. Репрезентативен повик добија 24 ракометари. Националниот тим ќе остане во Маврово до 30 декември, пошто играчите ќе добијат неколку слободни денови за нова година. Со работа ќе продолжат во Скопје на 2 јануари и низ трите пријателски средби со селекцијата на Босна и Херцеговина ќе се кристализира и составот што ќе патува за светското првенство. Мундијалскиот турнир почнува на 11 јануари и ќе трае до 29 јануари. Македонија свој прв настап ќе го има на 12 јануари во Мец против Тунис во групата Б, во која се и Словенија, Ангола, Исланд и Шпанија. Два дена подоцна црвено жолтите ќе играат со Ангола. На 16 јануари е мечот со Словенија, на 18 јануари е дуелот со Шпанија и на 19 јануари е пресметката со Исланд. Зимата во Македонија и на северната хемисфера на земјата ќе започне утре во 11 часот и 44 минути. Во исто време на јужната земјина полутопка ќе започне летото. На почетокот на зимата денот е најкраток, а ноќта најдолга. Метеоролозите за првиот зимски ден најавуваат сончево и студено време со слаб ветер. Минималната температура ќе се движи од минус 11 до минус 5, а максималната од 3 до 9 степени. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне.